Добар ден. Ќерката на Елена Гошева, првата судика на Уставниот суд, Слободанка Гошева, била потпретседателка на подмладокот на ВМРО-ДПМНЕ, Унијата на млади сили. Сопруг на Слободанка Гошева Гиевска е Игор Гиевски, поранешен претседател на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Слободанка Гошева Гиевска беше претседател на пописната комисија во пописот кој што никогаш не заврши. Сопруг на Елена Гошева е Ѓорѓи Гошев, поранешен директор на Студентскиот центар, назначен од ВМРО-ДПМНЕ. Фамилијата Гошеви не само што е директно поврзана и наградувана од страна на ВМРО-ДПМНЕ со високи позиции во државата, туку ова семејство преку Слободанка Гошева учествувало и во слични изборни измами при гласањето за време на избор на студентски лидер во 2002 година, кога, обидувајќи се да ги демолира гласачките кутии и да врши притисок врз студентите при гласањето. Наместо да го штитат уставот и уставниот поредок, партиските инсталации во судството го рушат функционирањето на правото и правната држава. Сѐ за фамилијата. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и граѓаните нема да дозволат ниту да се штити изборен криминал, ниту да се превенира нечија намера за повторен изборен грабеж. Во Македонија ќе владеат европските вредности. Секој кој што ќе го прекрши законот ќе одговара.